Визијата за развој на општина Василево уште пред три-четири години вроди со плод. Изработката на урбанистички планови за индустриски зони веќе ја имаме на повидок, односно имаме на повидок изградба на многу капацитети во индустриската зона, во индустриските зони кои веќе ги имаме четири на територијата на општина Василево, голем број на капацитети кои веќе функционираат. Ние веќе имаме 77 капацитети кои функционираат во сите четири индустриски зони овде во Василево и вработуваат над 400 лица кои егзистираат од тие компании кои функционираат на територијата на општина Василево, а бидејќи сите тие компании претежно се од областа на откуп, дистрибуција, преработка на земјоделски производи, во летните периоди, односно од пролетта до есенскиот период, таа бројка на вработување е многу поголема, бидејќи имаме и сезонско ангажирани лица кои работат во сите тие компании. Од друг аспект, не само вработувањето, туку го поттикнуваме и откупот на самите земјоделски производи, значи оние што се занимаваат со земјоделие, да им помогнеме да го пласираат својот финален земјоделски производ во сите тие откупно-дистрибутивни центри. И јас се надевам дека општина Василево за подолг период ќе даде голем број на вработување, односно невработеноста на териториите на општина Василево за извесен период ќе биде многу мала, бидејќи ние и како општина, еве веќе и во програмата за 2016 година имаме вметнато изработка на нови урбанистички планови за Винарска визба, кои веќе исто така се работи, значи сакаме да развиеме индустриска зона и од тој сегмент, бидејќи имаме одредени населени места каде што се занимаваат исклучиво со лозарство, сакаме да го поттикнеме и откупот на грозјето како земјоделски производ кој го имаме многу на нашата територија.